Утрински вежби, раздвижување и стегнување. Потем дружење со баскетот на отворените терени во прекрасниот амбиент на автокамп Ливадиште Струга е атмосферата која владееше една недела за време на одржување на летниот кошаркарски камп Струга 2017. Традиционалниот, осми поред, летен кошаркарски камп во организација на женски кошаркарски клуб Струга 2009 од Струга и кошаркарски клуб Крива Паланка, од 14. до 19. јуни на едно место собра стотина млади кошаркарски таленти, момчиња и девојчиња од двата града. Кампот е можност да се унапреди физичката и техничко-тактичка подготовка на тимот, но и индивидуалните перформанси на секој учесник, почнувајќи од владење со топка, координација, издржливост, кондиција, шут, одбранбени и нападачки техники, тактики и решенија. За ова беа задолжени тренерите, селекторот на младинска женска кошарка при Македонска кошаркарска федерација и тренер во Прва лига жени Владимир Ѓорович, професионалниот кондициски тренер, волонтер на мировниот корпус на САД во Македонија Кајл Батчер и предводникот на тимовите Ведран Белешковски. Напорните тренинзи придонесоа за подобра стручна спрема на сите учесници, а тоа пак се докажа и на одиграните средби. Надпреварите со ЖКК Струга 2009 од Струга, КК Црн Дрим Охрид, како и АВА Охрид. А слободното време, кое на камп секогаш е недоволно, се надополнуваше со дневните рутини, штафетни игри и водени удори на плажа, пливање, игри на песочните спортски терени, голф на трева, како и бројни екскурзивни патувања до најубавите и најрепрезентативни локации во Струга и Охрид, од Самуилова тврдина преку Свети Јован Канео, Плаошник, Охридскиот амфитеатар, Старата чаршија во Македонскиот бисер. По завршување на сезоните на младинските лиги, кошарката не запира цело лето, велат организаторите. Кампот само ги отпочна бројните летни активности, а ги подгреа и желбите и надежите за уште поголеми успеси на сите, кои на завршните средби се покажаа како најдобри во разни дисциплини. Од вештини во водење, шут од дистанца, голф шут, погодоци од позиција за три поени, одбројување, 3-3 надпревари. Радоста и задоволството присутни на секој оброк, во неформалните насмејани средби и дружби, муабети и славени. На финалната вечер беа доделени дипломи за сите учесници, медали за победниците, а за најдобар кампер кој вложил дополнителен труд и посветеност во сите активности беше прогласен Давид Митевски. Едно е сигурно, ова беше одличен старт на едно прекрасно и незаборавно лето кое ќе донесе уште многу возбудливи авантури за дечињата. А дружењето и пријателството со ЖКК Струга 2009 ќе продолжат летово на турнир за повеќе генерации кои ќе се одржи на истата локација, автокамп Ливадиште, а ќе учествуваат кошаркари и кошаркарки од повеќе градови од Македонија.